Заклучно со 31 март конечно заврши продолжената тековна ловна сезона за отстрел на дива свиња. Практично, така наречениот пролетен лов, кој инаку е нелогичен, бидејќи се одвива во период на размножување на дивеча, траеше само три викенда. Ловот беше дозволен со цел да се изврши интензивен отстрел на диви свињи, за да се намали популацијата во ловиштата и да се спречи ширењето на болеста африканска чума. Колку во тоа се успеало, тешко е да се каже, бидејќи нема контрола во кој реон колкав отстрел е реализиран. Исто така, нема официјална информација дали се отстрелани заболени примероци и во кои реони. Неофицијално, ловци меѓу себе коментирале за заразени животни, но целосен увид во ситуацијата на терен никој не направил, поради фактот дека со ловиштата кои беа под концесија на скопската фирма Текстил зимава не стопанисуваше никој, многу веројатно е дека и во престојниот период до стартот на новата ловна сезона ќе нема кој да го штити дивечот, да изврши санитарен отстрел на штетен дивеч, како лисици и волци, или да изврши пребројување, неопходно за следење на природната рамнотежа и планирање на ловот. Инаку меѓу ловците постои стравување дека појавата на африканската чума и на другите заразни болести кај дивечот може да ја уништат популацијата. Оттука неопходни се соодветни мерки за решавање на проблемите, доколку се сака ловното стопанство и понатаму да функционира.